Не постои кошаркарска титула која нашиот гостин не ја освоил. Можеби за некои 76 е возраст за одмор, но не и за легендата Светислав Кари Пешич. Јер у послу тренера две ствари су најважније: подучавање и комуникација. Човек кој итекако знае како со најголемите ѕвезди. Немој да мислите да е Јокић, оно, он тако изгледа, као ништо га не занима, али дечко кој зна где е. Уживајте во новата епизода. Светислав Пешич во Еден на еден. Еден на еден, сезона 17, нова епизода, и тоа, бога ми, каква епизода. Имам огромна, огромна чест да е тука Светислав Пешич. Листата е огромна. FIBA Hall of Famer, европски, светски шампион како селектор, тренер кој менуваше кошаркарски мапи на Србија, Германија, Шпанија. Тука доаѓа во Македонија за промоција на автобиографијата „Моја игра, мој пут, живот тренера, није бајка“. И морам да кажам, доаѓа по ургенции на наш заеднички пријател Џоле Војновиќ, кој го поздравуваме од срце, поранешен познат наш кошаркар и сега генерален директор на Триглав осигурување, така да, Џоле, благодарам што ова го овозможи. Господине Пешич, добре дојдовте. Добар дан, добро јутро, или где смо, у ком Кој кога делу сака дана, гледа. У ком делу дана смо? Така е. „Моја игра, мој пут“. И сега ова е ова вториов сабтитлов ми е многу добар. „Живот тренера, није бајка“. Да. Која е вистинската причина да ја напишете книгата баш сега? Во смисла, притисоци од, или, ајде да кажеме, биле упорни издавачите? Семејството ви велеше сега е време? Или самите си рековте, сакам да оставам историја? Па ја сам читавог живота нешто писао, затоа што сам, тоа се не зна баш превише. Овај, ја јесам по професија, ајде да кажем, тренер, али пуно сам путовал по свету, и од Австралија до Аргентине, било где во Америци, и у својству, ето да кажем, тренера кој е успео, и онда сам држал таа предавања на клиникама, на факултетима, и онда, овај, едноставно морал сам да се припремим, морал сам да пишем, морал сам, што ја кажем, лоша припрема е припрема за неуспех. Така да за све се мораш припремити и за таа предавања. И, овај, ако е, да сад не вршимо промоција овде на вашем каналу, али, слободно. Ја и Џоле смо се договарали веќе, тоа трае, али ја некако нисам могол да нађем никако време. Едноставно, у међувремену таа книга е продата у 5000 или 7000 примерака, таа прво издање, да кажем, и онда су направиле ово дополнено издање. Е, сад, овај, ја сам увек желел да се книга зове „Живот тренера, није бајка“, али ови издавачи, тој њима било дугачак, овај, назив, оно, што кратше, тоа е боље. Да, да. А и ево, сад сам их убедио и они су сад то, ово дополнено издање које су правили, они су то сада, ето то, и мени изашли у сусрет и то е то, ето, тако да, како е дошло до тога да сам ја ипак донео одлуку да пишем книгу, постое два разлога. Прво, знате како, живот тренера и тај наш живот не дозвољава баш превише других активности. Некако амерички тренери, они имају многу више времена, а и многу бољу организацију и на крају крајева и њихови асистенти им то припреме и тако даље. А ја, пошто не знам да радим со асистентима, онда е то, не да немам поверење, него немам навику, онда ја то све сам радим и онда за то мора да се нађе времена. Разлог е тај управо што сам ја ментор за школовање младих тренера из читавог света и едноставно они су ме на неки начин инспирисали и, да не кажем, натерали и сфатио сам да би имало смисла написати книгу ако то некога интересује и тако даље. Увек сам се питал кога то интересује, али сад видим да њих има доста кои се интересује. Био сам 2016. године сам морал да оперишем колено, ово моје, и онда сам лежао на рехабилитацији и директор рехабилитационог центра у близини Минхена је бивши олимпијски победник на 800, 1500 метара. Он је, наравно, то је одавно, мислим да је у Токију и тако даље. И он дође једно поподне и пита мене: „Па добро, каже, господине Пешићу, шта ви радите поподне? Ајде преподне ове терапије, ово, оно.“ „Па, реко, ништа, да гледам телевизију, шетам, читам ове књиге и ово, оно.“ Каже: „Па чекај, јесте ви написали књигу?“ Ја кажем: „Нисам.“ „Па зашто, каже, ви не напишете књигу?“ И ја онда, пошто сам био онда на тој рехабилитацији, онда сам имао времена, онда позовем моју супругу и кажем: „Стави све у онај кофер и донеси све што сам до сада написао.“ И онда сам ја почео то корак по корак, да се организира. Како то иде. Ето, тако, најкраће. Одлично. Да. Е, сега вака, ајде да речеме готова е книгата и спремна. Кому прв ја давате, чисто за мислење да ви даде? Кој прв ја чита надвор од семејството? Па, желим да вам кажем да неколико битних људи, овај, кои су мене кроз живот окруживали, утицали, сарађивали заедно, они су били ти кои су учествовали у писању те књиге. А и директно учествува, значи? Па не у смислу разговора, у смислу кад се нешто, један део направи, онда се то њима шаље, они то гледају. Рецимо, мој син Марко, кој је, што кажу Босанци, пегла, као пегла, детаљиста скроз до краја, он више зна о мени него што ја знам о себи. Така. И он ми је, ајде да тако кажем, не најбољи критичар, али не знам како се то каже. Редактор. Редактор, да. Некаков. Да, да. Тако да, овај, писати књигу је доста, ја морам да кажем, прво, ја нисам писац, ја сам тренер, може да, само да не претеруемо. Ја сам све то писао и радио и са новинаром, познатим новинаром из Београда, Саша Милотичем, овај, и мислио сам те 2016., 17. и ја сам то био практично готово. Била је књига готово, завршена. Међутим, тада, 2017. у децембру, мене председник Барцелоне, овај, Бартомео, Хозе Бартомео, зове и, овај, они су имали проблеме, ово, оно, ајде, молим те, ето, макар само до краја сезоне да изгурамо ово, оно, и тако даље. И ја одем да будем поново, моја друга етапа као тренер Барцелоне. И онда сам једноставно престао да на то мислим. На пауза се стави. Не, нисам имао стварно времена и утакмице и тако даље, као што се зна. И онда је дошла она позната пандемија коронавирус и онда смо били сви у Барцелони затворени, нисмо могли ни да изађемо и онда су ови издавачи рекли: „Е, сада“, и тако даље. Али шта је ту интересантно, ако је уопште интересантно за људе кои имају, наравно, много веће искуство од мене, или они кои би желели да крену да пишу нешто, у овом смислу што сам ја писао, или нешто друго, овај, ја сам онда узео и све сам поново прочитао. Читаву књигу. Од почетка до краја. Со свежи очи. Да, да. Јер сам сад требао да ја завршим. Јер још је требало нешто, тако даље. И, овај, и онда сам са неке, ај сад кажем, дистанце, након, ето, 3 године, 2 године, ти видиш све што си ти то писао да би то малку да промениш. Да, ту мораш да промениш. Да. И оно што сам писао је истина, али истина увек има са неке дистанце, да, сад мало то другачије доживљаваш и тако даље. Онда нешто се сетиш у међувремену да би требало ту још нешто да се дода или да се нешто и тако даље. Тако да је ипак, ако смо код те књиге, ипак је то, као кажем, трајало на неки начин. И онда, ево и то сада, онда је то, они су направили на енглеском језику, а сада у марту, априлу месецу ће то да изађе, једна немачка издавачка кућа је откупила права од ове српске, од Пи Преса, и издаће, мислим, у априлу месецу биће исто промоција те моје нове, да тако кажем, књиге, али на немачком јазику, да. Таа ќе живее книга, сигурно. Ето, биће. И ќе се преведува. Нека читају. Ова се само почетоци, сигурно. Да, да. И, господине Пешиќ, ги читате успесите, онака, сите ваши успеси, тоа вие сте го живееле, ама како што кажавте, во тој вител, во тоа, кога бубањот врти, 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 ти немаш толку време да ги доживееш работите, бидејќи цело време има некоја нова утакмица, нова трка, нов предизвик. Да. И кога од страна ќе се прочита така целата историја, што чувство имате во смисла носталгија, гордост, запрепастеност, чисто како сето ова го собра еден живот? Кој е во срцето, што ви се раѓа? Генерално гледано, са неке сада друге неког погледа, али остало е, ја сам стварно желео да пишем о животу тренера. Мислим, да то не буде нека, да то не буде биографија, аутобиографија, јер и књига е тако написана из два дела, где у првом делу, како год сам ја бежао да то не буде сада оно, кад смо ми победили, кад смо ми изгубили, јер то се мање-више може увек да се нађе преко друштвених мрежа или интернета и тако даље, али како стићи до успеха? Шта е то, какав е то пут до успеха, које су то препреке на које тренер наилази? И то е нешто што сам желео да ја из неке своје, из своје кариере или своје искуства или знања и све то да пренесем вама, и тренерима и другим људима кога интересуе. Па добро, тоа е општо, лидерство е тоа. Тако е. И лидери во компании ќе се најдат, па дури. Овај, и ја сам желео да кажем одакле ја долазим, како е та средина, социјална средина мене обликовала, зашто спорт, зашто кошарка и зашто после свега тога, зашто и тренер. И тоа ми е била на неки начин идеја водиља у том смислу, да кроз све те моје, овај, све то моје време као тренер од одласка из Пирота, па преко Београда, па Сараево, па онда Немачке, па тако даље и даље, Шпаније и остале, и овде као тренер репрезентације, у првој етапи са Југославијом, па са Србијом и тако даље, и тако даље, да ту једноставно кажем оно што би требало да се подели са неким, никакве ту, никакве, наравно, никакве нема тајне, али, ето, оно, најкраће, како стићи до, како, што ја кажем, не постои униформисана стратегија како се стиже до победе или до неког успеха. Тоа е увек, сви су путеви и стратегије су увек различити и тоа е сада нешто што е у тој књизи писац желео да каже. Ето, тоа е. Е, сега, едно специфично прашање ќе ве прашам. Навратете се на вашиот карактер, на вашето детство, можеби учење и од родители и слично. Ако треба да издвоите, според вас, нормално дека има повеќе, но една особина која што најмногу ви помогнала да го остварите сето ова што го остваривте, која е таа? Па, која е таа? Овај, лично, сви ми имамо неке своје циљеве, спортске циљеве, животне циљеве, овај, и како сада стићи до тих циљева. Ја долазим из едног малог града кој се зове Пирот и како год, ипак, тоа е за мене лично, наравно, тоа е едино место на свету кое баш оно осећам да припада мени. Значи, оно, тоа е мое. Да, свуда, да. Ја сад живим у Минхену, или не знам где сам, али, овај, сад и породица живи у Минхену, али добро, волим што сам тамо и све ми е, и окружење, и све то супер, али ја увек кад кренем за Пирот, едва не свраћам нигде из Београда, как и Ниш, ово, оно или негде. Ајде, дођи, па после иди за Пирот. Не, не, прво у Пирот. Тако да е, дали е то сада носталгија, вероватно да. Међутим, овај, ми из те провинције, ми смо се у тој, мало морам да одужим да би било јасније. Ми смо живели у једном троуглу између, значи, породица, школа, улица. Аха. И они, то е тај живот кој смо ми као деца или младичи и тако даље. И, наравно, живело се скромно, иако смо, ја кад сад то гледам из ове моје перспективе сада, данас, ми смо практично све имали, нама ништо не фалило. Све смо ми имали, и материјално гледано, ако то неко помисли, да, и материјално гледано, ми смо све имали. Да, она, храна, али смо имали облека, пре свега љубав родитеља, улица, комшија и тако даље. Данас оној станове ту, ти га и не знаш. Ми смо се, тој живот са комшијама био и тако даље. Е сад, тако да се ипак смо ми, рекли би, ипак смо скромни. Скромни. Скромни, бити скроман, ја мислим да е то добра одлика, али ја сам, овај, кроз тај живот увек тражио, поготово и кад сам био спортиста, играч, а после као тренер, овај, увек сам тражио тај неку рамнотежу или баланс, да, како се каже, измеѓу скромности и самопоуздања. И мислим да сам успео. Мислим да сам успео и то ми е највећи успех, да сам остао оно што сам био, али да верујем у себе и оно што радим као тренер, овај, и ту не постои ништа да, не, ја сам увек спреман за да чујем, да видим, да учим, наравно, сигурно, јер лично сматрам да онај кој не е спреман да призна да неко нешто у животу боље ради од тебе, да тај нема шансе да може да направи напредак. Дали е то спорт, дали е живот. И ја сам свестан, ту сам скроман, прихватам да неко нешто у животу ради боље од мене, зашто не? Некад не кажем јавно, али у себи мислим. Али верујем у оно што, како ја гледам на тај мој живот или на спорт. И зато сматрам, било е ту спортских успеха, било е ту, наравно, и неуспеха, али ово е мој лични успех. Значи, успео сам да нађем ту рамнотежу између тога, а то може и Ђоле да потврди, господин Војновић, директор, ја мислим да и он то може да потврди, да е то тако како, да и он мене тако види. Јер није битно како се само ја осећам, а ја се осећам тако, али ипак живимо у некој заедници, па нам је ипак важно како нас други људи Може и уште поважно е тоа. прихватају. Да, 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 да. Иако, кад си тренер на том нивоу, онда добиеш и критике, и, ајде да не кажем, омаловажавања или вређања. Код нас то нема границе, ту нема рамнотеже. Овај, Нема баланс. Али ја сам успео са овим годинама, раније ме то, наравно, сметало, али сада више не. Сада ми е важно шта Ђоле каже. Ако моји пријатељи кажу: „Ниси то добро урадио“, ја то размислим, прихватим. Овај, није ми драго, али драго ми е с једне стране зато што долази искрено од пријатеља, а ови кои тамо, кои ми нису важни, они ме не додирују. Ќе напише некој нешто. Да, они ме не додирују као раније. Е, сега мислам дека клучно е, спомнавте самодоверба, нели, самопоуздање. Самодовербата треба да е секогаш заслужена. Во смисла, сигурно сте се сретнале со играчи во кариерата, сте им биле тренер, има огромна самодоверба, но сѐ уште не е на ниво да биде заслужена. Нели? И сега, ако гледаме од таа перспектива, може ли играч со, ајде да кажеме, огромна самодоверба, его, како сакаме да го крстиме, но не толку голем талент, преку работа да стигне и да успее? Јасно, да, наравно, сигурно да може да успее. Овај, таленат е нешто, не би рекол среќа, али, овај, ти си, ако имаш таленат, значи повлашчен си. Така. Повлашчен си што имаш таленат. Меѓутим, таленат без рада не значи ништа. Сам по себе? Сам по себе, тоа е познато. Тоа не значи ништа, јер ако се баш ослониш на таленат, ти лично као спортиста и људи кои тебе окружују, и онда долази до big expectation, великих очекивања од заедница или окружења, и онда тај таленат од среће може да настане несрећа. И онда е то, како се зове, е сад, самопоуздање е важно, али не самопоуздање као што код нас има на Балкану или у нашим окружењу, да така кажем, ови што су гласни, што све знају и тако даље. Знати све не значи да имаш самопоуздање. Јер самопоуздање као појам, по мене, и, овај, и као појам и као што ја сам то доживљавао и доживљавам данас као тренер, самопоуздање е нешто са чим тај таленат или ми сви нисмо рођени. Значи, самопоуздање е нешто што се може повећавати и добијати тренингом. Што ја кажем, уџи, као тренеру немам самопоуздања, не могу да га дам, не могу да дам клош. Не веруем, не веруем у себе. Не могу и тако даље. Ја кажем, аха, нема никакви проблема. Дођи сутра у дворану, па убаци 500 на еден кош, па онда одмори мало, па на други исто и тако сваки дан, па да видиш како ће се повећати самопоуздање. Према томе, самопоуздање е нешто што се тренира и што се стиче радом. Тако да, кад се вратимо на људе кои су, ево, у кошаркаши, то што ви видите од Јокића, рецимо, или неког другог Јокића, или било е ту доста играча кои су били у тој мојој тренерској кариери, значи, Јокић, синоћ сам баш причао то са Ђолетом око тога, Јокић дође сат времена пред тренинга да се припреми. Па онда е тренинг, па кад се заврши тренинг, он тек онда почиње да тренира. Тако да, мој да мислите да е Јокић, оно, он тако изгледа, као ништо га не занима, он коње тамо јури, да, и то исто, али дечко кој зна где е и врло интересантно, он жели да буде још сваке године бољи. И то е та карактеристика врхунски играча, Така е. да, овај, да сваке године кад њега гледаш, или тог нашег Јокића, или неког другог, онда видиш да увек нешто он донесе, нешто ново у својој игри. Ево, сад е већ годинама, задњи две-три године, он е поправио своју транзицију, трчање у нападу, у одбрани. Сад, рецимо, у односу на прошлу годину повећава број шутева за три поена и тако даље, и тако даље. Значи, сваке године ти од Јокића видиш нешто. Апгрејд. Тако е. Ето, тако да, овај, али то јесте, наравно, таленат, то, тачно е, то не може свако, али е, иза тога е огромна рад, посвећеност и остало. Ама ај да го анализираме и овој момент. Сепак, Јокиќ години и години и години, нели, прави одредени успеси. И не мора да зборуваме конкретно за него, но од тренерски аспект или па дури и родителски аспект. Како така успешен човек толку години да му влијаеш да остане нормален до нивото како што делува од надвор дека е Јокич. Тоа е, бар нас ни изгледа Mission Impossible. Тој на милијарда, не знам. Па слажем се да, па тоа е оно што сам рекол, овај, претходно. Од пирот? Тај пир, тај ту скромност прихватити, је тебе средина у која си ти роѓен, родители, наравно, домаће, што ми кажемо домаће, може да завршиш факултете и образовање и тако даље, али ипак домаће васпитање, школа, прво тоа образовање, ја сад не би говорио како е сада, јер не идем у школу, али, овај, могу да добием информација од играча, од мог унука и тако даље, од младих људи и тако даље. Раније школа била не само установа за образовање, него и васпитање. Така. Тако да, имао си васпитање, кућно васпитање, имао си васпитање у школи. Ја знам, ја се и дан данас, ево сада овако, ако могу и имена да кажем, моих наставника физичко васпитање или физкултуре. Тоа су мои, рецимо, тоа су мои идоли били и вероватно сам их ја пресликао негде и у тоа некој мојој тренерској кариери. Значи, они су имали такав еден инфлуенс на нас, тај утицај, и они су нас стварали, они су нас обликовали и тако даље. Овај, значи, све се мења, па се мења и начин како се млади људи васпитавају. Али све долази ипак, морамо да, све долази ипак, оно најпростије речено, по мом искуству, да тако кажем, од куће. Тука е јадрото. Све долази од куће. Да, да. Ево, ја имам и унуку, кад она дође из школе, прво моја ћерка ухвати је и прво мора да заврши све домаће задатке. Дали е тоа После све друго. Енглески, онда може да, ту се стиче, шта се ту? Ту се стиче радна навика. Дисциплина. Јасно, тако е. Тако е. Тоа ја сад кажем исто, овај, да оставим вечерас за ово предавање што имам. Дисциплина. Многу се говори о тој мотивацији, као мотивација, мотивација, као нисам, данас не могу, нисам мотивисан. Чуј, ти не можеш, не си мотивисан. Значи, мотивација као појам је прецењена. Ја верујем у одговорност и дисциплину. Ја у то верујем. И без тога, мислим, немогуће да успееш ако немаш самодисциплину и ако немаш одговорност не само према себи, него и према заедницу у којој ти живиш. Идеш, треба да идеш на посао и кажеш: „Јао, понеделјак, де ћу сад, ово, прескочићу“ и тако даље. Па знам, али тамо те чекају људи, тамо има неки састанци, тамо има неке обавезе. Така. Ниси баш мотивисан, али имаш одговорност. Лесно е луѓето да се обврзат на нешто, ама кога ќе треба истото нешто да го направат, тогаш малку им е тешко. Да, да, па тоа су... Лесно ветуваат. Па тоа е питање. Ја, добро, сад да не улазимо баш дубоко у све то, ја више то говорим из неког искуства. Наравно да мораш да волиш свој посао, да волиш заедницу према којој идеш. Така е. Да, али на крају и ти ја обликујеш твојим утицајем, твојим односом и тако даље. Тако да, слажем се да дисциплина и таа одговорност није све у животу, али без тога све е ништа. Дефинитивно. И еве, да речеме, дисциплина има човек. Еве, конкретно вие, исто оствариле успеси, успеси, успеси. Сепак постои нешто во нас што го викаме его, нели? Добро. И во ситуација кога освојувате толку многу, сите ве фалат, нели, бидејќи доаѓа еден момент, она као врвот, каде што веќе буквално немаш ни опозиција. Сите викаат: „Ти си најдобар, ти си најдобар, браво, мајсторе.“ Ти си геније, ти си геније, така е. Е, како тогаш човек да се избори со егото, знаеш, ми делува исто многу тешко тој момент, а сигурно сте го имале стотици пати. Ја морам да кажем да сам, ова, ја то све доживео. Како нећу доживети? Па ја сам 43 години тренер. Све мораш да, све доживиш. Сите кошаркарски врвови ги искачивте. Било је, да, једном делу моје кариере, ми смо само побеђивали. Да. Ја сам у Немачкој, и титула за титулом, са Албом, са репрезентацијом, оно кренуло, само се побеђује. Онда, овај, дођем да будем тренер Југославије, ми европски прваци, па светски прваци, па онда одем у Барселону, одма освојимо Европску лигу, па Копа дел Реј, па ово, оно. Ја помислим, знаш, наравно, сви те хвале, што ти кажеш, што ви кажете, овај, хвале те или ти то признају или ти респектују, сваки на свој начин, и ти у неко време помислиш да све то што се десило и што се дешава, то је због тога што је заслуга твоја, да си ти тај. Међутим, знаш како, следећа година дође, изгубиш првенство или изгубиш утакмицу и онда дођеш врло брзо у реалитет. Ја сам, захваљујући средини од које долазим, вероватно, овај, врло брзо нашо и тај баланс, претпостављам. Значи, овај, ја ту сад стално говорим ја па ја, али шта сад, ви мене питате о мени, па морам да не испадне сада. Со вашето искуство не треба ни поинаку да. Треба разликовати самопоуздање, веровање у свој рад, своје одлуке од ега и тако даље, од те сујете. Тешко је, овај, вероватно, ја бих рекол, тешко је, зависи, ја мислим да то не зависи само од тебе, него зависи и од људи, од селекције људи са којима ти желиш да живиш. Така. И да проводиш време, дали је то кафа, дали је то ручак, дали је то годишњи одмор, дали је то неко дружење и тако даље. Ипак, како год, take destiny in your hands, то значи, ипак ти одлучујеш са ким желиш да на крају будеш некоме да даш неко поверење, овај, и неку тајну и тако даље, људима, ти одлучујеш о томе, не одлучује он. Е сад, тај избор људи са којима живиш у тој, како се зове? Некоја микросредина. Молим? У некоја микросредина твоја. Тако, у тој микросредина, они имају велики утицај на тебе, затоа што ти нив волиш и поштујеш. Они можат да бидат и они да се такви. И они ако су такви, онда си га најебо, да извиниш. Така е, така е. Онда, така е. Ако немаш кој да ти ја плесне вистината. Е, да ти кажеш, чекај мало, није баш то тако. Ти знаш, ја тебе волим, поштујем, али мало, има и други пут у свему томе и тако даље. Е, сад, како доћи сам кроз реалитет, па вероватно васпитање, образовање важно, али је важна и заједница у којој ти живиш и тако. Кога вака ги гледам гостите и емисиите, сваќам дека времето лета. Затоа, дечки, без здравје ништо. Чувајте се и чувајте го вашиот имунитет. За денес ви го препорачуваме Good Nature чајот со ѓумбир, цимет и арома од портокал. Три вкуса што мирисаат на есен, празници и добро расположение. Циметот ја смирува душата, портокалот додава сладок мирис на радост, а ѓумбирот ве враќа во живот. Идеален е кога сакате нешто топло, ароматично и со карактер. Good Nature, уживај во моментот. Дали знаете што имаат заедничко Горења со шампионите на ЕХФ Еуро 2026? Горења се официјален партнер на првенството, но она што ги спојува е заедничката визија за врвни перформанси, брзина и развивање на посебни квалитети што го прави најдобар на теренот или дома. Врвните играчи, како и врвните апарати за домот, ја прават играта многу поедноставна, со повеќе уживање. Затоа побарајте го вашиот шампион на домашен терен на mk.gorenje.com. За време на вежбањето мускулите се изложени на напор, а вистинската регенерација започнува после тренингот. Тогаш на телото му се потребни протеини. Имлек протеин пудинг содржи 20 грама чист млечен протеин со кремаста текстура и богат вкус. Идеален избор за надополнување на енергијата и поддршка на мускулното опоравување, без разлика колку често се тренира. Имлек протеин е моќ на дофат. А како лидер, еве да речеме, тоа и во бизнисот е слично. Постои, нели, лидер, постојат вработени, ајде така да кажеме, овде постои тренер, постои играчи. Да би требало да одберете едно нешто што е поважно, бидејќи чисто како шлагворт, да речеме со репрезентација, поминувате еден циклус, европско, светско, оно, и нормално е да се зближи човек со нив, нормално е да се створи една љубов, што оди повеќе од однос тренер, кошаркар, станувате искрени пријатели, станувате, нели, семејни, како да се знаете со децении и така натаму. Но, дали тука има опасност да се изгуби балансот на љубов и респект? Бидејќи веројатно, верувам, секогаш мора тренерот да има една вертикала на, сепак, да, се сакаме, ама јас сум тренер и мора да ме респектираш. И не смееш пред другите да ми покажеш непочитување мене. Се тој баланс како се наоѓа? Slažem se. Postaje, ugrubo gledano, ovaj, postoje dve grupe vođa ili dve grupe trenera. Ja bi se zadržao na dve grupe trenera. Možda i u biznisu je tako. Ili u nekoj drugoj delatnosti, naravno. Jedna grupa trenera su takozvani zahtevni treneri, gde je autoritativni, gde je izražen taj autoritet. A druga grupa trenera su takozvani fleksibilni. Fleksibilni treneri, kod kojih je izražen ta empatija prema ljudima, prema igračima u ovom slučaju. I jedni i drugi pobeđuju. Jedni i drugi pobeđuju ili gube, naravno. Znači, ipak ti moraš da budeš ono što jesi, ali vreme u kome mi živimo je važno pronaći, ne izgubiti tvoju filozofiju, ovaj, zadržati tvoju filozofiju, ne znam, da li je to napad, da li je to odbrana, da li je to način kako se trenira, da li je način kako se komunicira i tako dalje, sve je to naravno važno, jer u poslu trenera dve stvari su najvažnije, podučavanje i komunikacija, danas pogotovo, ali hoću da kažem da, ovaj, ne izgubiti filozofiju, ali se prilagoditi. Не си ригиден. Da, znači, to ne znači da ovi autoritativni treneri, da i oni nemaju empatiju, ali oni izražavaju to na neki drugi način i tako dalje. I ono što najgore može da se desi, ti sad gubiš, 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 nekako ne možeš da stigneš do uspeha, ili ne možeš da tu grupu koju vodiš, ne samo pobeda i poraz, nego nešto tu ne štima i tako dalje. Да створиш кохезија. A onaj tamo sa izraženom empatijom, kod njega sve ide med i mleko, ono što kažu. I ti sad kažeš: „Uf, ja ću da budem kao on.“ E, to nisi ti. Не иде така. To ne ide. Odmah te igrači, odmah te ti ljudi koji te prate, a mi mislimo, treneri, da mi sve vidimo i sve pratimo svakoga, a u stvari oni te gledaju. Oni sve vide. O, treneru, nove patike. Aha, aha. Znaš, ono, Да. Многу расположен денеска. Dobro i tako dalje. Znači, ti si po tu, ne možeš da budeš drugi. Но тоа Moraš da budeš taj što jesi, Тоа ali adaptacija. Е, тоа сакав, A sad dođeš da treniraš u Jugoslaviji i dođeš u Španiju da treniraš. Pa čekaj, ti prvo, ili u Nemačku, prvo moraš da učiš jezik. Prvo moraš da razumeš gde si došao. Jer drugačije su, ne možeš ti sada, Не можеш ти сада да промениш те људе кои су ту радили. Сад сам ја велики тренер дошол и сад има ово. Средината ќе се промени, средината заради тебе. Не може така. Тако е. Треба ти да се адаптираш на средината. Апсолутно, апсолутно. Тоа е сада тај моќ адаптација и период адаптација на кој ти пролазиш. Тако да, овај, у послу тренера, ако си тренер репрезентација, овај, и тренер, клубски тренер, тоа су опет, јесте тренерски посол, али опет различит. Кад водиш репрезентација, прво е да повежеш људе. Аха. Значи, први задаток Кохезија, атмосфера. Тако е, да повежеш, не оно да се сви љубимо и грлимо, Така, така. али атмосфера подразумева и оно што смо претходно рекли, питање дисциплине, питање одговорности, питање мотивација, желје и тако даље, и тако даље. Преузимање одговорности, значи, преузимање одговорности е у репрезентацији, тренер мора да да више могуćности да играчи преузму одговорност. Јер немаш пуно времена. Така е. Значи, мало е времена, врло брзо се стиже до циља, или се уопште не стиже. Или да, или неуспехот. Значи, прво е повезати се, а онда долази тактика. А во клуб? У клуб обрнуто. Прво е тренинг е у 11, тактика е таа, да, и апсолутно сигурно, заедно со тим, иде повезивање људи со коима се ради, дали е то коучинг став, медикал став, играчи и тако даље, али не, тоа е исто важно. Нема без тога, мислим, како кажем, без тога нема успеха. Да, да, двете мора да бидат, али така е. Овде е една линија, а овде е друга линија. Тако да. И сега влегувате во нова соблекувална, во нов клуб, да речеме. Што прво гледате, кои се први две-три работи кои сакате да ги сватите во целост? Значи, тоа може да биде, не знам, да видите кој е тука природен лидер, кој не е. Може ви интересира facilities, не знам, какви работи има во салата, ово, Ја кои се некои први работи? Пошто сум имал такве прилике, ја овако кажем, добро, момци, сад неколико ово време кое е пред нама, ја ћу се трудити да вас добро упознам. А онда ћете ви морати мене да упознате. Значи, овај, прво ја њих морам све добро да упознам, да видим ко су они и да се прилагодим тотално њима. Јер и пред тога е био неки тренер, кој из различитих разлога можда није више тренер, али он је радио. И не можеш ти сада, кад дођеш сада тамо, пошто си велики тренер, и сад кажеш, све што сте ви то радили, зајеби, то није то. Било поминало. Ја ћу вам сада показати како се побеђује. Што е баскет. Да, значи, геније. И тако даље. Онда те одма прогласе будалом, кој е овај. Али, значи, прихваташ, гледаш шта можеш да задржиш. Има пуно ствари, не, има пуно ствари, доста ствари задржиш, апсолутно. И то остане у том процесу до краја сезоне. Така. Речемо, неки напад. Функционира. Па наравно, јел то и теби одговара. Играчи су већ то савладали, можда неке детаље ти промениш, наравно, сигурно, јер ти си сада тренер, али, па ниси луд да све то што е било, да кажеш то не ваља, сад ћу ја. Не, прво немаш времена за то, а и не е ни добро, јер на крају крајева треба мало узети, купити од некога нешто, искористити то време кој су играчи провели са неким другим тренером и тако даље. Тако да е, овај, то упознавање, таа адаптација многу важна и, овај, ја би увек препоручио тренерима да се превише не праве важни. Јер, овај, ево, опет смо код неког самопоуздања или, како се то каже, ајде, после тога долази негативни степен, таа е суета, таа е его. Тренер пред свега мора да зна, кад је постао тренер и кад је одлучио да је он ту због играча. Тоа е први прво правило, да не кажем закон. Следећа фаза је да тренер мора да зна, или треба да зна, не мора, него треба да зна, да никада не сме да буде изнад клуба. Никад. То што га ви из медија стављате, па он је најбољи, па победио и тако даље, причали смо на ту тему. То може да буде контрапродуктивно, наравно. Значи, тренер не сме да се стави нити изнад тима, нити, он сам себе, то што га стављате, то је ваш посао, али он мора да буде свестан да не сме да буде изнад екипе своје и тако даље. Значи, Са друге стране, само завршим, са друге стране, играчи кои он воде, ти играчи морају да знају да постои само једна особа коју они прате, а то је тренер. И ако се, кога слушају, његови инструкције спроводе, не слушају да стоју мирно, така, така, него ово што он има каже, они то раде и то пробају да изврше и тако даље. И ако се ту нађе један добар равнотежа или баланс између тога да тренер схвати да не треба да буде изнад било кога, а да играчи разумеју да је само тај тренер кога ми треба да пратимо, и ако се ту направи један добар, ја бих рекол, та равнотежа, тај баланс, само је питање кад ће доћи успех. Тако да, овај, иако то изгледа овако мало компликовано. Комплицирано, да, да, да. Да, али да сад не правимо од нашег посла сад нешто недодирљиво и тако даље, или да је то најважнија ствар на свету, наравно да није, али пошто разговарамо о послу тренера и о томе, Ако се работи системски, ќе се стигне до тоа, да, до успехот. Така е, така. Претпоставувам дека, да речеме, не ви е драг односот на некој си, не знам, Мурињо во Челси, каде што буквално, нели, тој беше ѕвезда, па вика, „Јас сум the special one“, и ваму таму. Веројатно, како тренер, тоа ви е малку... Па тоа е више... Чекај, не. Тоа е сада питање тог маркетинга, у ком смислу и така. То се некоме свиђа, али то су кратки, то су, на кратки стази може да даде. Фидбек кој он добие, тоа е кратко. Тоа е кратко. Ја сматрам њега за едног од најбољих тренера у тим колективним спортовима, Морињо. А, рецимо, а ипак се он разликује од Пеп Гвардиоле, рецимо. Пеп има исто свое самопоуздање, исто понекада жели да каже: „Ја сам, ја сам тај, ја сам тај.“ Да го има рефлекторот. Али ретко, ретко. Е сад, одлучи, хоќеш да играш зону одбрана или мен ту мен. Шта ти хоќеш? Ти си тај, ти си тај какав си и то требаш да будеш, али опет требаш да се прилагодиш, опет би требало да се прилагодиш људима са којима радиш. Значи, не мењаш, не можеш да се промениш. Ти си такав, тоа е твоја филозофија и гурај тим правцем, али мораш да знаш да си ти због тих играча пре свега. Е, сега, во остварување на целта, некогаш, може би ви се случило, ама се случувало сигурно на други луѓе, да во остварување на целта одреден проблем претставува ѕвездата на клубот. Најголемиот, најбитниот, најважниот. И сега, како систематски се остварува целта, без да му се повреди егото на ѕвездата, без да си направиш проблем со клубот, со управата и со слично? Кои се, условно речено, во кратки црти, три чекори, пет чекори кои што треба да се прават, за да се оствари целта, а при тоа да немаме нарушен однос со најважниот, со Џорданот во клубот? Па, како, ја лично морам да признам и да кажем да тоа не изгледа, овај, другачије. Овај, ја са најбољим играчима сам имао најмање проблема. Ја сам увек имао проблема, сад некој е тамо и, овај, написао, јуче сам, гледам на, овај, Инстаграму. Ја немам Инстаграм, али имам, могу да гледам Твитер и ово, Инстаграм. Ќе ви пратат. Да, да. Као најпознати амерички писац, не писац, него новинар, koji je bio na utakmici Crvena zvezda i Partizan sada, došao on i sad je on Vilzrov ili tako nekako se zove. Aha. I on sada u intervju nekom dao i kao, ja znam da je Pešić za vreme svetskog prvenstva imao problema sa Bogdanovićem. Aha. Sad to prošlo 3 godine. Koga to zanima uopšte? Ne, to sve zanima sada, jer je taj neki poznati basketbol Журналист, нешто. Žurnalist to rekao i on sad kad je Пишал rekao на i to, ESPN, pa, не знам каде. Svi znaju, pa ja sam sa svima imao problema. Така да, така. Pa svi sa mnom imaju problema, ja sa svima svaki dan. Ali nije to, to je sastavni deo procesa u kome ti sa ljudima sa kojima radiš, koji žele da pobede, uvek imaš problema. Конструктивен конфликт. Pa uvek, tako je. Ko nije spreman, ko nije spreman da se suoči sa nečim neprijatnim, taj ne može da uspe. Znači, to ne znači, znači, konflikt je dobar, to ne znači da se vređamo ili da se tučemo i tako dalje, ali moraš da budeš i ti treneru i ti igrač, ti moraš da budeš, da se suočiš i sa nekim neprijatnim stvarima koje se dešavaju u tom procesu do nekog cilja koji smo svi zajedno napravili. Ali to sam rekao, sa najboljim igračima. Zašto? Zato što najbolji igrači su oni koji trebaju najveću pomoć. Aha. Znači, to vama ovako izgleda, ne treba on, ono ladan ko špricer, u stvari, on je pod najvećim pritiskom ostvarenja rezultata i tako dalje. Trener uvek, jer je trener prvi koji, kad se izgubi utakmica, njega pitaju zašto ste izgubili i tako dalje, a posle toga pitaju najbolje igrače. Prema tome, on je svestan svega toga i zato on najviše radi i zato je njemu, treneru je naravno stalo do uspostavljanja dobrih odnosa sa svakim igračem i sa njim, a njemu je mnogo stalo do dobre saradnje sa trenerom. Тоа не е на некој начин како асистент да е на некој начин на тренерот? Evo, ja sam imao tu situaciju na olimpijadi, ovaj, kako se zove, na olimpijadi u Parizu i sad novinari ulaze 10 minuta pre početka treninga ili 10 minuta posle završetka treninga. Tu se završe, pa oni ulaze, pa onda su razgovori i tako dalje. I ništa, oni su tu ušli i ja zovnem opet Nikolu i kažem, dođi nešto da te pitam i tako dalje. Pitam ga nešto napad, odbrana, ovo ono, gdje bi ti... I sad je tabla. Tabla. I ja sad kažem, reci ti meni, gde bi ti voleo da ti donesemo loptu? Evo, sećam se ko danas. I ja sad njemu nacrtam. On uzme od mene olovku i nacrta on meni gde bi on najviše voleo da ima. Sutradan, Sportska centrala. Aha, da, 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 da. Ja mislim, ima na YouTubeu. Така, така, така. Eno, Јокиќ тренер. Jokić trener, eno uči Pešića i tako dalje. Pa naravno da me uči. Pa ja sam tu, pa šta, pa naravno, pa meni to treba. Па ако ја нема таа соработка. Pa ja, zamisli, ja radim nešto za njega gde se on osjeća neugodno, a neće da kaže, Како да kaži, izvoli, mi smo tu zbog tebe i tako dalje. Tako da, ovaj, hoću da kažem da ti veliki igrači jednostavno imaju potrebu da nekome naslone. E, to je. To hoću da kažem. Evo, ja sam vodio te tri generacije jugoslovenskih igrača, da tako kažem. Ovaj, ta čuvena Bormio generacija, godišta 67., 68., Divac, Kukoč, Rađa, Đorđević, Saša, ovaj, kako se zove, Даниловиќ. Danilović nije, on je 60, on je 70, on je sljedeća generacija. Ovaj, Neša Ilić, Pecarski, Pavićević, Đorđević, šta ja znam. Ovaj, to je bila, Една. После тога био тренер Југославије сениорске, ту е онда Бодирога, Пеђа Стојаковић, Јарић, Индијанаполис. Индијанаполис, е. То е као нека друга генерација и ова сада трећа. Сви су они различити. Живот се мења, мењају се они, све се мења, али једна ствар је остала иста, а то је да најбољи играчи траже раме за плакање, не за плакање, него раме на које би они наслонили своју главу. Поддршка, сапорт. Поддршку, да. То се није променило, ево, колко година сам ја тренер. Да, да. И тако даље. И углавном су то најбољи играчи. Они то не исказују, они то не показују, али то они требају, требају и имају жељу. Ови такозвани играчи, по знацима наводника да кажем, а има и таквих, њима сви смета. Смета им што тренинг није у 11. Многу е рано. Многу е рано. Можда би требали да идемо автобусом да се скупимо овде. Увек лопте нису добро напумпане. Зашто терен није очишћен? И д.д., и д.д., и тако даље. Ови какви, ови најбољи, они ништо, они знају да за то је неко задужен и да ће то решити. Шта ћу се ја, немам времена да се бавим с тим стварима. Така, така. Од мене се тражи, овај, перформанс, од мене се тражи резултат, од мене се тражи победа и тако даље. Тако да, они у том свету. Точно, многу е логично. А во Америка, господине Пешић, различно ли е ова во смисла односот тренер, ѕвезда? Ми делува дека во Америка некако многу се става акцент на ѕвездата. Па јест, тачно. Малтене не ни знаеш кој е тренерот, битно е Леброн. Па јест, јест. И сега не верувам дека таму има здрав, ај да кажеме здрав, може грешам со зборот, ама мислам дека ова што вие го кажувате е многу поздрав однос. Па, знате како, ето, има, рекли смо, има две групе тренера, ауторитативни тренери и тренери флексибилни. Овај, вероватно Па, многу флексибилни се. Па, имамо Пат Рајлија кој е, или његов, овај мој пријател Ерик, кој е тренер Ерик Сполстра. Сполстра, а Тој не е толку флексибилен. Нема, ту е ипак една, наравно, сигурно, прилагођаваш се тој средини, играчима, али постоја линија, овај, не само како се игра, него како се и понаша и тако даље. Но нели е клучен Постои дисциплина нека већа него, рецимо, има и тоа. у други. Но нели е клучен бизнисот во сево ова, зашто веројатно од овие документарни филмови што сум ги гледал, да речеме, сега имаше во последно време за Лейкерс, фатија и серија една, имаше на HBO, па и документарец во повеќе делови, Чикаго, нормално, Last Dance беше прекрасен и така натаму. Верувам дека многу често самиве менаџменти на клубовите, сакајќи да направат добро за бизнис делот, бизнис аспектот од сето тоа, го прават сето ова со ставање на пиедестал на играчот, а тренер не е битно, нека биде некој. Па, И малтене тренерот е ѕвездата. Да, тоа е присутно, тоа е присутно све више и у европском, овај, системима спортским, утицај Значи, не сме имуни од тоа, ние како европски континент. Америчког спорта е, поготово кошарка и остали, апсолутно, апсолутно видлив. Ту нема. Е, сада, овај, то су сада, ја би то дефинисал овако, Америка е овде. Смањио се океан кој наш, раније то било, Њу Йорк е био далеко, данас то више није. Да, да, да. Него еден лет од Белград. NBA сваки дан у нашим, у дневном боравку. Можеш да гледаш кад год очеш. Увек можеш и лајв да гледаш, а можеш и да вратиш. И тако даље. Значи, ти си практично тај утицај, о кошарци да се задржимо, овај, утицај е многу велики, многу велики. И сада то се дешава са играчима данас, не америчким играчима, него и европским играчима кои су овде, кои играју у Европској лиги. Ако не могу да играм у NBA-у, онда очу да имам исте услове као ови што су у NBA-у. И онда то, ми смо имали ситуацију, ја сам те години, 2018, 17, 19, 20, док није дошла пандемија коронавирус, и ми смо имали ситуацију, мој генерални менаџер је био бивши играч, Начо Родригес, и он дође са састанка у Европској лиги и каже: „Коуч, само да знаш, донешена је одлука, од сада, овај, од сада ће сви играчи, од сада свим играчима морамо да обезбедимо еднокреветне собе.“ Аха, раније нема веќе цимери. Раније то било увек двокреветне собе. Наравно, некада еднокревет, али углавном је, ја кажем: „Откуд сад то?“ Знаш, каже: „Ништа.“ Па и су сви сложили, каже, сви су сложили, ми смо исто прихватили и ово. Питам ја: „А ко ће то да плаћа?“ Каже он: „Па како ко ће да плаћа?“ Клубови. Па клубови. Клубови. Кажем ја: „Океј, али, овај, јел тако и за шпанску лигу? Ајде за европску лигу.“ Каже он: „Видиш, о томе нисам размишљао.“ И сада ти улазиш у тај систем. Ја не кажем да све се мења, па се и то мења. Ја не кажем да они требају да станују на путовањима, да буду у трокреветним, као раније и тако даље, или у двокреветним. Нека буду еднокреветним, али хоћу да кажем, то је све ти стандарди који се побољшавају у интересу резултата, у интересу победи, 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 понекада се у свему томе мало изгуби се реалитет. Суштина, и онда играчи почињу да губе, и онда играчи почињу да губе. Јер кад се научиш на нешто добро, тешко је. Така е. Ај, земи му го после. Тешко је, знаш, идеш чартером, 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 а онда клуб каже: „Нема више чартер, идемо редовно линија.“ Обавезно је незадовољство међу играчима. Природно. Тако је. Тако да, овај, кажем, у том неком техничком смислу, овај, организаторском смислу, одатле све почиње. И ту је, по мени, велика, опет велика улога тренера. И зато је, овај, зато је данас бити тренер, бити тренер, то је један нови изазов. Један нови изазов. Телефони, друштвене мреже, да, и тако даље, и тако даље. То је тако. Прави проблем? Прави проблем? Па не, па јесте. Сигурно су то, па, али посао тренера је да не прича о проблемима, него да проналази решења. А пример, сте им забраниле мобилни телефони на играчи? У којем смислу? Па не знам, кога сте на тренинг, мобилните да не ви ги видам. Добро, не знам. Нема, не, не. Или додека сме во карантина овие два дена да не видам никој на мобилен. Нема, не постои забрана, постои правила. Аха, така, значи, така. Постои клубска правила, значи, клубска правила и постои тимска правила. Клубска правила су правила кои одређује клуб код потписивања уговора. Значи, ти кад потпишеш уговор, си стои таму. Постои ти све тачно, број 1, број 2, број 3, ти све то прегледаш и кажеш: „Нећу.“ Океј, нећеш, нема проблема, има ко хоће. Хоћу, али објасните ми, океј. А постои тимска правила, макар у мом систему рада, тимска правила кои ми сами утврђујемо. Сами, ми, да, ми у заједници. Колектив. Значи, коучинг стаф, медикал стаф и играчи. Закасниш, каже коуч: „Извини, извини, било је нешто гужва, закаснио сам.“ Ја кажем: „Нема никаквих проблема, само ти стави у касу.“ Аха. Он извади, стави 50 евра у касу или колко то кошта. Као: „Извињавам се.“ „Нема проблема, само ти стави у касу.“ И онда се ту прикупи лова, разумеш, и то некада у континуитету се праве неке техничка грешка, не знам, дошо си на доручак, а ниси у опреми клуба, није битно. Тако, постои та нека мала правила која праве неки, која су важна за ту укупну атмосферу, за тај идентитет, идентитет тог клуба, тог тима и тако даље. То су мале ствари и они то прихватају. Они то прихватају и они то желе. После те паре се скупе или се да негде шерети некоме, или се купи неки поклон за рођендан, или идемо на неку вечеру и тако даље. Да, да. И то се тако ради. Према томе, овај, хоћу да кажем, опет то зависи од тога, од вођства. Како се тренер наметне тој средини где долази, и клубу, и председнику, и тако даље. И на крају председнику је најважније да победи. Нормално, така е, така е. Тоа е њему важно. Како год, само да победи. Е, али не може како год. Постоје правила да би се стигло до победе. И онда тренер мора и њега да тренира. Точно. Мора да му објасни Да, да, да. како то функционише. У твом бизнису је тако, а овде је овако. И тако даље, и тако даље. Живот тренера не е бајка. Живот тренера не е бајка. Не е бајка. На крај, морам само за финале да ве прашам за Индијанаполис, бидејќи тоа ние израснавме со сеќавања на Индијанаполис 2002. И тоа беше, нели, едно страшно неповторливо доживување. Вие бевте таму на лице место. Таа победа, да речеме, кај ја ставате во кариера? Сте размислувале вие лично за некакви топ пет утакмици, топ пет победи во кариерата? Дали е оваа негде на врвот или не? О, па да, па сигурно. Овај, Индијанаполис је сигурно нешто што, да то нисам доживео, вероватно био сиромашни у сваком смислу. Овај, на лицу места подела медаље, ми добијамо златну, Немци са леве стране добијају, овај, бронзу, а у тој екипи су од тих 12, 10 мојих играча, и Марко је ту, и Хенрик Редел, мој капитен, и тако даље. Тоа је онако баш, онда сам у том тренутку, ја себе питам, па добро, шта сад ти хоћеш још? Аха, аха. Доста је. Престани. Онда дођеш у Београд, то је тај дочек, то одушевљење, то од аеродрома до, кажем, вероватно би био сирома да нисам то доживео. Тако да, то је и емотивно и како год гледано, нешто што, ето, онако, кажем, шта мотивише тренера? Као, стално се прича, тренер није доволно мотивисао екипу или играче или тако даље. А тренерот? А ко мотивише тренера? Ево, овакве ствари. Ваквите моменти. Повећава ти, овај, како се зове, тај страст или љубав или било шта и тако даље. Жал ви е што не беше финале со Америка? Па, Ќе беше послатко? Сви су мислили да је, ми смо имали, то је толко била важна утакмица, ја нисам знао да је толко важна утакмица за нас. Не, наравно да је важна. Била, али да је толко важна, јер кад смо ми победили тада Америку, тада нису биле, биле су друштвене мрежи, али не као данас. Али је онда дошло отприлике, добили сте Америку, враћајте се назад, доста је, шта ћете више? Точно. Важно је да сте, важно, то је било вероватно разлог свега онога што се дешавало пред тога, бомбардовање, 99-та, 2000-та, то вређање, на који начин у сред Европе се бомбардује једна земља, држава, ти сад кад погледаш мало, и тада, али и сада, дали је то могуће? Значи, замисли, бомбардујете у сред Европе. Из којих разлога? Па, без обзира који су то разлози. Тако да, народ је био онако, овај, како се зове, добили су том победом против Америке, ми спортску сатисфакцију, а народ, људи који воле кошарку, који воле своју земљу, они су добили неку више од спортске сатисфакције. Тоа што точно им требаше во тој момент. У том моменту, да. Така е. Мал подарок од нас, ова е од сега, господине Пешиќ, направено е. Сада? Да. А, добро, добро. Од снимањево. Хвала. Имаме за вас и овие Good Nature, ова е најдоброто од Македонија, алкалоид чаевите. Да. Господине Пешиќ, ја само да ви стиснам рака, дозволете. Хвала. Фала ви за се. Фала ви што бевте одличен гостин. Му благодариме и на Џоле што го овозможува, Џоле Војновиќ, нашиот пријател. Дами и господа, тоа беше Светислав Кари Пешиќ. Хвала, хвала. Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Која е прва анегдота што ќе ти текне, што ти ја кажал Кари? Сакаш кошаркарска, сакаш не? И, добро. Анегдота, нели, чувена е она, позната е неговата за пиротското јагне, со кое што е особено горд и тоа стално го потенцира. Види, у толкава кариера имам милијарда анегдоти, нели, и тие се, да кажам, горе-доле слични во кошаркарскиот свет, но еве последнава беше, нели, Кари е еден искусен тренер, нели, кој што толку години е во овој спорт, во највисоките кругови на овој спорт, ај така да кажам. Од друга страна, она што импресионира кај него е тренерот Старков кој ги прифаќа новите генерации. Ај појасни. Вака сега. И тоа значи дека порано се знае, тренер бил закон. Сега тренерот и баш не е закон. Зашто младите генерации, по новите генерации на играчи со многу повеќе пари, многу повеќе независни од тренерот, од Поголема демократија. Поголема демократија, повеќе опции, знаеш. Значи, пазарите се отворени, нема лимитиран број на странци, нема. Така. И едноставно, нели, се променија условите на водење на екипа. И Кари е еден од тие што тоа го прифати, го препознава, доста мудар човек, го препознава и знае на таков начин да им пристапи сега на играчите. И можам да кажам, иако огромна разлика у години, он има одличен однос. Е, сега е анегдота баш за еден играч, вика, идам јас, битен играч за српска репрезентација. Што ќе правиме, како ќе правиме, он има можност да игра и за овие и за оние. И вика, идеме да го посетиме, има двојно државјанство. Друга земја го бара него, ние го бараме него и вика, Да го натераме за Србија да игра. Да, да, Србија да игра. И вика, решаваме да одиме да разговараме со него. Он е, вика, млад играч, камиони, милиони, авиони, НБА, Евролига, сите се тепаат за него. И вика, ние седиме, разговараме, и разговараме, и разговараме, и разговараме. Вика, добро, ти за што дојде? А вика, ево да поразговарамо, да видимо кои су твои планови у будучности, кои су ова, кај се, нели, он како што знае. Вика, ја мислев дојде да ме прашаш дали ќе играм за Србија или не. А па види, тоа ти одлучи, вика, ама еве више кога праша, разбираш? Ај ќе збориме. И вика, тука заврши муабетот, знаеш, значи без притисок, сватил дека со притисок нема да можеби да постигне многу. Шаховски. Шаховски, значи пак ќе кажам, тоа е едно огромно искуство, една огромна мудрост, али пред се, ако нели го споредуваме како некој што води едно од најмоќните по имиња, по квалитет репрезентации и екипи во свет, ги водеше до, нели, до пред некој месец, значи он многу добро размислува и се прилагодува на начинот на кој што функционираат новите генерации. И еве има и една друга анегдота, нели, таму е Јокич број еден. Да, добро. Не само таму, број еден во свет. Да, сегде. Но вика, ја морам да пристапам да од секој играч го извадам максимумот. Добро. И сега, нели, Јокич е звезда број еден, најголема минутажа, све се врти околу него, вика, човекот е фантастичен, човекот не го злоупотребува тоа, егото никогаш не му е на прво место. Но вика, гледам дека другиве играчи полека малце ми паѓаат. И викам, слушај, вика, ти, да не именувам, не, ти не можеш да будеш Јокич. И сега нормално играчов треба да падне психички ово. Ал пази, и Јокич не може да буде ти. Разбираш? Браво. И сега одма го крева, вика, како, па види, тоа што ти одрадиш, одбрани, попуниш за него, ово, тоа не може све да стигне, разбираш? Така е. Вика, играчов, ја влагам, мислиш дека 2,50 си високо тие 5 минути што ги добиваш на терен. Така да тоа се, нели, анегдоти кои што он знае да ги раскаже, но пред се прво знае да ги направи, или да тоа се случи. Така да ете, тоа е нешто отприлика што јас би можел да издвојам така. А пријателство, знаеш, е многу силно, растеше полека или кликнавте од почеток, знаеш? Види, пријателството, значи, нас не запозна еден заеднички пријател. Добро. Значи, сосема случајно и он неколку пати, знаеш, да го видиме Кари, они заедно и работеле и у време на бивша Југославија во Босна, во кошарката, двајцата во кругови, со тек на прилики Милан живее во Скопје. И така се запознавме преку тој заеднички пријател, но како што кажуваш ти, веднаш си најдовме прво заеднички муавет во кошарката, Ја имам фатено малце од дел на тие генерации на југословенската кошарка, па нели тука анекдоти, првенства, што, како, па почнуваш нели да правиш и други муабети и околу репрезентацииве и све, и тоа се разви во едно пријателство во кое што искрено, без нели никаква пресметка во него, но е навистина искрено и она што со човек ти е драго да се слушнеш после некое одредено време. Значи, ние не сме, што се вика, но секој ден на телефон, така, но драго ни е кога ќе можеме да се видиме. Па јас кога одев во Белград, па ќе му се јавам: „Кари, тука си, да се видиме.“ Значи, буквално се разви едно такво пријателство со него, со Драган Тарлач, он е доста лојален кон луѓето кои што ги познава и на кои што им верува. И на пример, он, ете, сега и Драган Тарлач беше во репрезентацијата, па сега е во Бајерн, што значи се грижи за екипата, затоа што и екипата се грижи за него. Природно на тоа дојде издавањето на неговата книга, која што, ете, јас, нели, ја добив од него, како да ја прочитам, и природно на тоа беше да организираме нешто тука во Македонија за промоција на книгата, затоа што навистина многу има што да се прочита и да се примени. И за мене постои еднаквост, знак на еднаквост помеѓу спорт и бизнис, посебно во делот на лидерство, во делот на тимска соработка, на конкуренција, на сите тие работи. И имаш многу што да слушнеш од Светислав Пешиќ и многу што да разбереш, ако сакаш да разбереш и да примениш и нели, да научиш, ајде, да кажеме со еден збор. Во целата брзина на живењето, мора да најдете моменти за опуштање и релаксација. Ава. Што и да правите, без разлика колку и да сте зафатени, најдете си малку мир и релакс. За денес ви го препорачуваме Good Nature Relax, чајна мешавина со додадени витамини B3 и B6. Кога денот е полн со обврски, стрес, мисли, ова е вашето решение. Мешавина од маточина, цвет од лаванда, цвет од липа, камилица и нормално витамини кои придонесуваат за супер функција на нервниот систем. Само седнете, измешајте, вдишете длабоко и дозволете телото да се смири со Good Nature Relax. Започнувањето со рециклирање е едноставно, а да ни го олесна тоа, тука се повратните вендинг машини на Пакомак, каде што можете да ги фрлите овие отпадоци и да собирате зелени поени преку мобилната апликација Екомак. Овие поени можете да ги искористите за ваучери во маркети, попусти на јавни услуги и други награди. Со секој фрлен отпад, вие придонесувате за почиста и поздрава животна средина. А да се задржиме на книгава, беше, нели, еден од првите што ја прочита тука. Така. И да ја изрекламираме малку. Има ли некоја приказка што посебно онака ти остави впечаток или, да речеме, нешто да те изненади, да не си го знаел, па да си го прочитал? Па, види, во принцип, големи изненадувања, затоа што, нели, сме го поминувале истиот пат преку спортот, нема, но имаше едно повторување мајка на знаење. Знаеш, некогаш, нели, во динамиката во која што живееме, во динамиката во која што водиме бизнис или водиш емисија или, нели, што и да правиме, едноставно некогаш забораваш на некои принципи кои што навистина ти користат во животот и е едноставно многу добра поука, прво за нас, ајде да кажеме, постарите, да се потсетиме и да го повториме четивото, а за помладите навистина препорачувам, затоа што и книгата не ја читаш како спортска книга. Ако ја читаш како спортска книга е one of many. Ако ја читаш со тоа што од тоа можеш да примениш во сопствениот живот, во опкружувањето, без разлика во која бранша си сега, да не кажеме дека, нели, само бизнисот е, но сметам дека има доста мудрости кои што може да ги примениш и да ти го олеснат патот во животот, во успехот, во работата и така. Значи, јас секогаш викам дека постарите и помудрите треба да се сослушаат, па од тоа да извлечеме заклучоци. Може и нивните грешки да бидат добра школа. Апсолутно. И самиот он тоа го кажува, значи, нели, поразите се составен дел на спортот. Но од поразите извлекуваш поука. Идеш понатаму, еве. Сега зборевме, нели, за Бајерн, за Нено, за тоа. Значи, нивното темпо е убитачно. Ако ти размислуваш зошто си изгубил во вторник, Да, многу интересно. Во четврток нема да можеш да излезеш на терен, а да не збориме дека во сабота имаш друга утакмица измеѓу патувања. Така да, знаеш, единствено е нешто што се фокусираш на грешката, но не грешката како, не знам, нешто што треба да го пренесеш, него напротив, грешката како поука што не треба да ја пренесеш во следниот натпревар и што и да е, така да. Ти побарал совет, Кари, околу што мислиш за овој играч, оној играч, дали би се вклопил, дали не знам. Па, види, тоа се кошаркарски муабети, тоа не е толку совет, колку е, нели, купување информации и такви работи. За македонските прашал македонски кошаркари? Да, ме прашал, еве, конкретно и за, нели, за Нено и за останати, но тоа е се во рамки на некој муабет, на, ме разбираш, препорака, еве, ме праша дали има и млади тренери, разговаравме дали, Кари е навистина широк човек, кој што, нели, кој што сака да помогне, сака да створи играчи. Несебичен. Не, и со своето знаење. Не, воопшто не е себичен, мислам, ја доволно го познавам, еве, знам, пошто ги познавам приликите, нели, во оваа српската кошарка, значи, он му кажа: „Кари, бирај наследник.“ Вика: „Ја не можам да бирам наследник.“ Вика: „Ја, кој сум јас, вика, да бирам, е, сега Жаре ќе биде тренер, е, сега Џоле ќе биде селектор на Србија.“ Вика: „Но вие ќе си го одберете.“ Вика: „Си има критериуми. Но она што јас, вика, несебично ќе го давам, да му помогнам да све ова што сме го сработиле и ово и она, дали е добро или лошо, да разговараме и понатаму да му бидам од помош.“ И тоа е таа вредност која што Кари ја има. Никогаш, што викам ја, не ја затвара вратата за никогаш да не биде отворена. И таков е човекот, така да тоа е. А си зборувал со играчи што играат за него, како е да се игра за него, како еве сега Ненад Димитриевиќ, нов член на Бајерн. Со Нено не сум. Се уште рано е, да, окей, да, не сум, нели? Зборел, но види, кога човекот, сум зборел со некој, да кажеме, или ете да кажем сум ги слушал кога зборат, често сум бил во тој кругот на српската репрезентација. И знаеш што сакаат? Голем дел од играчите сакаат да бидат лидери на терен, што е сосема нормално, но сакаат да имаат и лидер покрај теренот. Разбираш? Значи, бекап, поддршка. Па да, човек на кој што може да се ослонат, исто како што овој надвор од таа линија на теренот сака да се ослони на играчите. Значи, тука е таа една взаемна доверба и она што можам да го видам, дека има доста доверба од страна на играчите, значи, пред се затоа што има принципи, кај Кари ги почитува имиња и презимиња, но почитува пред се тим. Разбираш, и не е дека немало инциденти, имало инциденти, имало, тоа е составен дел од спортот, во нервоза и дома ќе се скараш, па ќе си кажеш нешто што не мислиш, нити па овакво, но замисли кога влогот е златна медаља на Олимпијада, кој е тој притисок. Така да, но ништо од тоа не е останало после утакмица. Разбираш, значи тоа се решава во соблековална, он е доста добар психолог, знае да пристапи со играчите, да поразговара и не осеќам некој негативен флуид меѓу него и играчите. Како што кажав, поразите се составен дел од спортот и он со сите успеси кои што ги има, на пример, после, да кажеме, последното европско првенство, он рече, вика: „Извинете, капетан Брода е крив.“ Така да, он си ја поднесе одговорноста, но не под притисок на јавноста. Затоа што вика, мене јавноста не ме постави за тренер, ме постави Сојузот и вика, мојот договор ќе заврши кога ќе заврши, кога јас ќе поднесам извештај и ќе се договорам со Сојузот. Така да тоа се некои работи кои што ги одликуваат големите личности. А многу е важно, знаеш, и во бизнисот лидерот поставува многу работи, и нормално и тренерот во кошаркава, и верувам дека, знаеш, ретки се такви како Кари. Ми текнува, на пример, кога беше Тоше во емисија Гечески, па кажуваше за таа лоша приказка со Задар, кај што имало конфликтен тренер, па поделена екипа, не сакаат да играат, знаеш. Тоа сигурно е многу мачно за за сите, и за тренерот, и за играчите, кога нема кохезија, кога малтене, исто како што верувам и у бизнисот, кога некој си ја мрзи работата и му се враќаат нозете. Да, види, кога Кари има една изрека, пак кажувам, ако ги извлечете битните поенти, и викат, не треба да играат најдобрите, треба да играат вистинските. Не секогаш најдобрите играат. Па, сега види, ти можеш да имаш пет најдобри играчи, ако они меѓу себе не функционираат, тоа не Нема да играат они. Нема да играат, ме разбираш? Да, значи, да. Тоа е нешто што треба ти да го вклопиш. Дали се работи во кошарка, дали во бизнис, во било што. А тебе кој ти бил најдобар тренер во кариера? Можеш да кажеш? Види, мене како личност и како играч, можам да кажам слободно, во тие години, кога расте во кошарката, кога ја добив првата шанса, ми беа браќата Луковски. Значи, они успеа да, прво Митко, од еден, ја со себе кажувам, не толкав талент за кошарка, дури и антиталент, кој случајно залута во Работнички, успеа да создадат една љубов кон кошарката, го разбудат тој инет кој што ја не сум знаел дека го имам. Значи, браќата Митко и Јанко Луковски, Митко во кадетските категории, така. Јанко ме внесе во прв тим, прв ми даде шанса и на тоа, на мои 17-18 години, каде што буквално ме ставаше во прва петорка и рече, ако ти не веруваш, тогаш оди си. А тогаш и ретко беше. Ај, во поново време се случува. Беа на 23-4 години, беа млади играчи. Така, да, да. Така. Така да, они двајца, да кажам, ме формира како карактер, како личност, како нешто што ми всадија дека со труд можеш се да постигнеш и тоа е највредното нешто кое што го носам од нив двајца. После тоа, Књазев ја превзеде таа улога, кој што со Ѓорѓи Књазев бевме и, да кажам, колеги. Генерација, колеги, 24/7 што се вика заедно, и он ни беше така како еден и на него татко и на мене татко, во буквална смисла на некој воспитување и градење на некои вредности, секогаш мирен, сталожен, дури чудно, знаеш. Но Ацика е таков каков што е, карактерно, и тоа ти носи некои други размислувања, дали јас секогаш треба да бидам тој што е главниот на терен, кој што е, нели, влагаш у конфликти, влагаш у све само за да победиш, да. И така тоа се две различни филозофии од кои што го влечеш она што најмногу можеш да го примениш, така да, ете, тие се. А си размислувал ти да си тренер некогаш? Па, имаше такви размислувања, но едноставно сватив дека околностите беа такви. Ако сакам да бидам тренер, требаше да одам во Америка и таму да ја градам тренерската кариера, затоа што знаев дека во Македонија не можеш да направиш ништо повише од тоа што, или тоа што сакаш да бидеш. Во тие времиња можноста за Америка постоеше, но другите околности, животот тука превагнаа да останам тука, но не да останам директно во кошарката како тренер. Ја работев како тренер со помладите категории во МЗТ. Но најдобрата работа како тренер ја имав со децата од специјална олимпијада. Ја формиравме таму 99-та, 2000-та година и тоа ми беше најубавата тренерска работа. Улога. Да, најубавата тренерска работа, затоа што до ден денеска, у она време што беа деца, се препознаваме на улица и се гушкаме со истата љубов која што била пред 25-6 години. И тоа е нешто што никој не може да ми го одземе како еден од најубавите делови од мојата тренерска кариера, кратка. Така. Но, нели, се трудам онде кај што ќе ме повикаат, ако имаме, да кажем, иста визија, да помогнам, никако да одмогнам, и доста соработувам, ајде да кажам, повеќе со младинскиве екипи, со носење на екипи од Америка, со странски тренери во делот на пријателски утакмици, да видат, да размислат друга филозофија, некој од нашиве деца да биде приметено па да добие стипендија. Да, да. Повторно кажам, све со цел да нешто помогнем, а не да, не знам, живеам од кошарката или така. И последно прашање, Џоле, каква е тренерската професија? Ако треба да ја опишеш? Знаеш, неблагодарна ли е, знае ли да биде самотничка, тешка или не знам? Види, пак јас ќе Според тебе, субјективно зборам. Да, прво е многу тешка. Значи, прво многу е тешка. Затоа што секогаш успехот е, кој ќе победи екипата, играчите се супер, кој ќе изгуби екипата, тренерот е катастрофа. Нели? И ја тоа го пренесов како еден од моите принципи во работата. Успехот е ваш, секој ми кажам, одговорноста е моја. Така. Така да, тоа е изузетно, изузетно тешка работа. Изузетно нешто што треба да менаџираш. Стресно. И пак ќе кажам, повлечи ги сите овие работи како паралела помеѓу спортот и бизнисот. Сега ти ги имаш 12 најдобри играчи на планетава, ти треба да бидеш тренер, ти ќе спремиш тактика, не е проблем. Значи, тие 12, некои викаат овие и без тренер треба да победат. Нели така викаме? Ние да излеземе, ние. Ама тебе работата како тренер и како менаџер ти е да ги менаџираш суетите и карактерите. Знаеш, да го најдеш вистинското место на секој играч во тимот, да му кажеш дека е многу битен за таа работа и дека он е најдобриот, да кажеме, да ја изигра одбраната, и дека ако победиме, тоа е затоа што Жаре многу добро го чувал Џор. И ти ставаш еден спотлајт, како овој рефлекторов на него и на неговата игра во одбрана, го убедуваш дека тоа е најбитното и стварно е најбитното. И он после утакмица, ако добро исчувал и победил, вика, јас бев најдобриот, знаеш, и тоа нормално треба и да го кажеш. На другиот му кажуваш, видиш, слушај, овој ќе се тепа у одбрана, сега ти кој ќе треба некогаш фал да направиш за него, направи, не се чувај дали ќе, ме разбираш, значи, тој систем на менаџирање на суети карактери кај квалитетни играчи е нешто што е многу тешко. И повторно ќе кажам, значи, треба да го проголташ егото. Да, ти си шеф, ама овие може да слизнат ко никој, така. Сега гледаме што се случуваше со Партизан и све. Така да, тоа е некоја битна работа, дали е осамена? Па, да, знаеш. Осамена е. Не може секој, не може секој тоа. Многу тешка работа, така ќе кажам, знаеш. Види, не може секој ни генерален директор да биде. Па, види, додека не проба нема да знае, нели? Јас имав една анекдота со колеги, викам, со колешки, викам, еве седнете и ќе видите дека ја ќе затворам вратава и седете еден ден, ќе видите дека некогаш е стварно најосаменото место на, ако дали, не знам, не иќа да дојдат, се плашат да дојдат, значи, нели, иако не, кај мене е open door policy, можеш да дојдеш кога сакаш, ако отворена врата, нема влагај. Влагај, но пак таа некоја дистанца, некоја линија треба да биде избришана, или да биде што поневидлива. Да. Тоа е исто онаа линија помеѓу тренерот и играчите, знаеш. Ти, еве, зборевме за Кари, гледај следната утакмица, ќе видиш дека Кари кога стои поише у терен него ван терен, ме разбираш? Значи, тоа е природно дека сакаш да кажеш дека, момци, јас сум со вас овие 600-700 квадрата, ме разбираш? Да, он ќе добие техничка, не смее да влага, но замисли се он да седне покрај линија или да си скрсти не знам, ти си рачиња. Директор, седиш у канцеларија, одозгора гледаш. Да. Значи, нема флуид, нема интеракција, само нема караш. Да, нема нешто што те спојува. Да. Разбираш, значи, хемија. Мора тоа да постои во секој сегмент од живот, работата, така да тоа е нешто што е есенцијално. Ако ги нема тие емоции и интеракција, зашто заеднички ќе зборуваме? Така е. Ти ќе гледаш од втори спрат дека све е супер, овие доле ќе викаат дека све е катастрофа, на приземја првиот спрат нема да пренесува информации. Значи, нема, мора да биде све заедно, мора да се мешат, мора да има Така е. еден вртлок, да кажеме. И во спортот и во бизнисот. Да. Џоле, фала, жив и здрав. Фала и на тебе.